20 дена театарска магија во Велес. Фестивалот Петре го затвори четвртото издание со порака дека сцената е место каде уметноста и животот се преплетуваат и каде што емоциите не се мерат со бројки, туку со аплаузи. Театарската сцена во Велес беше домакин на четвртиот фестивал Петре, посветен на доајенот Петре Прличко. Од комедии до драми што боли во стомакот, на публиката и беа понудени десетина представи од Македонија и регионот. Година во година фестивалот станува се поголем и поголем. Од оваа година посебна чест ни представува покрај огромната поддршка на македонските театри, театарските уметници од цела Македонија, тоа што од оваа година би се придружили и нашите колеги и пријатели од регионот. Цела една соседна и една братска земја од Република Црна Гора и од Република Србија. Фестивалот заврши со стендап настапот на Сашко Коцев, но предходно сцената беше исполнета со емотивни изведби и аплаузи за најдобрите. Представата 12 на Македонскиот народен театар ја понесе наградата за најдобра представа, а режисерот Синиша Ефтимов ја доби наградата за најдобра режија. Обично добивам награди на некои сосема поинакви манифестации. Ова е вистинска прва театарска моја награда во животот, така да вистина благодарам на Велес, благодарам на театарот Јордан Хаджикостантинов живот, благодарам на фестивалот Петре, благодарам на жирито, ви благодарам вас, драга публико, благодарам на МРТ, благодарам на целата екипа која што ми овозможи и ми ја даде таа чест да работам со нив и заедно да направиме оваа представа. Еден од носечките актери во 12 е Игор Джамбазов, внук на Петре Прличко, кој настапи токму на сцената што го слави неговиот дедо. Една од подобрите изведби на оваа представа за моја среќа и огромна радост се случи токму на фестивалот посветен на мојот дедо. Јас бев некако посебно мотивиран, а и моите колеги веројатно заради мене. За велешката публика, што да кажам друго, освен дека е публика што разбира што е добар театар, реагираше на вистинските места, дури и од повеќе, отколку во вообичаените скопски изведби. И навистина ова беше една ноќ и за паметење, се надевам дека велешани ќе се сложат со мене, една незаборавна театарска ноќ. Публиката пак со срце ја избра представата Покојник на Црногорското народно позориште како најдобра. Комедија по текст на единствениот Бранислав Нушич, кој ги опишува судбината, абсурдите и малите човечки слабости. Посебно е задоволство што е Црногорско народно позориште било у прилици да учествува на меѓународном фестивалу комедije овде у Велесу. Искористio бих прилику да цијењеној велешкој публици захвалим за награду, за најболju представу и такоđe да захвалим цијенjenим пријателјима, нашим домаќинима на сјајном гостопримству и вечерас и наравно приликом нашег гостовања. Во актерските категории, Александар Крстич од Народно позориште Ниш ја освои наградата за најдобра машка улога за Кој се плаши од Вирџинија Вулф, при што духот на фестивалот го спореди со светската филмска сцена. Велес добро познаем, волим га, многу сам пута овде долазио и посебно ми е драго што е ово моја прва велика награда, пошто е ово велики фестивал, слободно могу да кажем, велики фестивал и на нивоу Македонije, ali i na nivou Srbije. Kad se sve onako skupi, ovo je meni onako Hollywood. I Hollywood i nagrada i pozorište i ovo je Los Angeles. На домашен терен Зорица Панчич од Велешкиот театар беше наградена за улогата во Господја министерка токму во годината кога слави 30 години кариера. Се заблагодарувам на овој театар што ми овозможи да бидам тука 30 години, да прославам мојата 30 годишна кариера во овој театар токму со оваа представа. Блеска и споредните улоги Сашо Тасевски за неговата харизматична изведба на Фестер Адамс во фамилијата Адамс на Драмски и Марија Новак за настапот во Секс, лаги и љубомора на Охридскиот театар. За прв пат годинава беа доделени и плакети со ликот на Петре Прличко, символичен потсетник на времето кога сцената се градеше со љубов и страст. Со измешани емоции, радост за освоените награди и тага за крајот на уште едно незаборавно издание. Петре уште еднаш покажа дека Велес е срцето на македонскиот театар во април.